Струмичани се шокирани што непознати сторители од корна ја украдоа звездата од бакар на струмичкиот плоштад посветена на Горан Пандев. Фудбалскиот интернационалец од локалните власти во 2010-та доби звезда како знак на благодарност што ја промовира Струмица при освојувањето на Лигата на шампиони и Светскиот куп со дресот на Интер. Струмичани бараат полицијата веднаш да ги најде сторителите. Знаем сите кој е Горан Пандев и мислам дека тоа треба да го санкционираат институциите. Значи, нема коментар, тоа е по нешто не сум слушнал овие денови, значи тоа е вандалски чин кој треба да биде стварно санкциониран. Не е добра таа работа. Ипак е Пандев за нас, за Струмица претставува нешто што треба сите да се гордееме, а не да го извадиме тоа. Значи, некому смета, а кој му? Ние имаме во Струмица една светска личност, фудбалер се, и тоа ли им сметаше? За мене неодговорни луѓе се тие, независно кои се. Не е убаво тоа. Мојот коментар е дека не е убаво што се прави. Горан Пандев е придонесел за фудбал во Струмица, во Македонија. Треба да се почитуваат такви луѓе. Има многу коментари, ама таа плоча да се врне. Кој да е, го замолувам да га врне. Оти таа е спомен, и он е оште легенда од Пандев. По секоја цена да га врнат. Тоа е срамота за тука, за убав југ град. Треба ли институциите нешто да направат, да пронајдат? Мора да се преземе камерите, дека се. По камерите се најде сето. Кој га открадел? Камерите да се најде по брза постапка. Срамно. Срамно и жално. Немам друг коментар. Тоа е. И не е ни прв пат. Самиот центар се уништуваат и жардинери, се откорнуваат звезди. Редно време, мислам, веќе институциите почнат, ако не друго, бар полиција да шета по плоштадот, ако не друго. Иначе тоа е жално. Општина Струмица го осуди вандалскиот чин на уништување и крадење на звездата на Пандев. Случајот го пријавиле кај надлежните. Од полицијата информира дека нивна екипа извршила увид и работи на откривање на сторителите. Плочата со звезда посветена на Горан Пандев беше поставена при изградбата на плоштадот во 2010-та како знак на благодарност што Пандев со неговиот Интер ја освои Лигата на шампиони и Светскиот куп. Но утрово оваа звезда беше откорната. Немам коментар. Вака ни изјави Горан Пандев, кој е предводник на македонската фудбалска репрезентација, а во Струмица има академија каде членуваат околу 400 млади фудбалери. Паралелно гради и спортски центар со фудбалски стадион, кој идната година ќе биде пуштен во функција.